Драги ученици, добре дојдовте во ЕУ Училница. Ова е час по музичко образование за учениците од четврто деление. Наменете за музичко изразување и творење со користење на музичките елементи од музичката писменост. Јас сум Татјана Кондратјук, професор за оделенска настава на македонски јазик од основното училиште Тихомир Милушевски од Скопје. Наставната единица музичко изразување и творење со користење на изучените елементи од музичката писменост има свои цели на часот. Тие се учениците да ги знаат знаците на нотното писмо, петолинија, виолински клуч, ноти и паузи. Учениците да знаат да ги читаат нотите, да разликуваат нота и пауза и нивното трајање, да ги применуваат изучените елементи од музичката писменост за самостојно изразување и творење. Да ги повториме досега изучените музички знаци. Цела нота трае 4 удари. Знаковно се запишува на овој начин. Овдека ви е даден пример со избор на една цела нота запишана на петолинија. Долу е цела пауза. Цела пауза трае 4 удари. Секогаш се запишува под четвртата линија. Да повториме следните музички знаци. Половина нота трае 2 удари. Знаковно се запишува вака. На петолинија запишано е вака, тоа е нотата ла, која што е половина нота, и половина пауза, која што секогаш се запишува над третата линија од петолинијата. Да повториме за четвртина нота, таа трае еден удар, знаковно се запишува на овој начин, и четвртина пауза знаковно се запишува вака. Во десниот дел имате избор на една четвртина нота напишана на петолинија и четвртина пауза напишана на петолинија. Во следниот дел сите досега изучени ноти и паузи ќе бидат заедно дадени, евеки, и вие ќе можете многу лесно меѓу нив да воочите сличности и разлики. Цела нота и цела пауза, која што е секогаш се запишува под четвртата линија, половина нота и половина пауза, која што се запишува над третата линија од петолинијата, четвртина нота и четвртина пауза. Што значи музичко изразување и творење? Музичкото изразување и творење најлесно ќе ги опишеме ако ги замислиме како градење музичка куќа, каде гости се ноти кои ќе зборуваат, а паузите се гости кои ќе слушаат. Ке добиете задача на празното петолинија во твојата тетрадка по музичко образование да создадеш своја музичка куќа и да ги вселиш во неја изучените музички знаци, во која сите вселени музички знаци ќе живеат убаво и хармонично во неја. Во продолжение следуваат неколку примери кои што се со аудио снимка, снимени од моја страна, и кои што ќе ви дадат пример и поттик и идеја за создавање на своја музичка куќа. Предлагам да ги проследиме заедно. Пример број 1. Ми ре до ре ре до ми ре до ре ре до ми ре до ре ре до. Пример број 2. До ми ре ре ми до до ми ре ре ми до до ми ре ре ми. Пример број 3. Ми сол сол ми ре до ми сол сол ми ре до ми сол сол ми ре до. Пример број 4. Ре до ре ми до сол до ре до ре ми до сол.
re do re mi do sol do. Primer broj 5. Sol mi do re re mi, sol mi do re re mi, sol mi do re re mi. Primer broj 6. Do mi sol mi re do, do mi sol mi re do, do mi sol mi re do. Да повториме што ни е потребно за самостојно изразување и творење. За самостојно изразување и творење во музиката, потребно е да се применуваат изучените елементи од музичката писменост. За домашна работа, отсвирете музичката творба на блок флейта или кој било друг детски музички инструмент. Се надевам дека часот беше интересен и дека ќе добиете идеи, мотивација како да создадете своја музичка куќа. До видувања!